Вчера по втор пат собраниското мнозинство покажа дека нема ниту волја, ниту храброст, ниту совесност кога станува збор за заштита на жените. Без збор, без аргумент, повторно го одбија предлогот за воведување на електронски нараквици за следење на насилниците, мерка што значи превенција, што значи спасени животи, што значи заштита. И да бидеме јасни, ова не е само политичка одлука, ова е директна одговорност. Затоа што кога имате можност да превенирате насилство, а свесно одбирате да не го направите тоа, станувате соучесници во истото. Соучесници во секој следен напад, соучесници во секоја следна жртва. Овој предлог не беше нов, беше поднесен и минатата година во истото време, но и тогаш сценариото беше исто, повторно молк и игнорирање. А што добивме од тогаш до денес? Само црни биланси, жени жртви, скршени и изгубени животи.